Членовите на Управниот одбор на Асоцијацијата на локални радиостаници, АЛРА, денеска во Кочани одржа состанок на кој за претседател беше избран Влатко Тевчев од Радио 5 ФМ. Покрај тоа, сопствениците на радијата разговараа за актуелните состојби во локалните медиуми, особено од аспект на неповолната материјална положба која ја загрозува нивната егзистенција. Претседателот на асоцијацијата, Васко Чукарков, воочи на состанокот за Телевизија Кочани изјави. Денеска е овој прв состанок на Асоцијација на локални радио, тоест управен одбор. Јас како претседател на управниот одбор го свикавме овде во Кочани, пошто сите состаноци се одржуваат во Скопје. Рековме малку низ Македонија да прошетавме, пошто ова е асоцијација на локални радија низ Македонија, кои што има број 50. Тој нагласи дека радијата, како и другите локални медиуми, се наоѓаат во невозможна мисија да ја извршуваат својата функција без каква и да е поддршка од општините и од државата. Моментално ситуацијата на радијата во Македонија, поготово локалните радија, е многу тешка, да не речем невозможна, така да затоа и повеќе го направивме ова здружение, сите локални радија се здруживме, за да почнеме полека, полека да излегуваме од, да не речем, криза, за да можеме да почнеме да егзистираме од овој бизнис, радиодифузен бизнис, тоест локални радија, пошто без локални радија, исто како и локални телевизии, нема многу голема разновидност низ Македонија, па затоа го направивме ова здружение. Во поглед на членот 102 од Законот за медиуми, тој рече: За и околу членот 102, последните информации се дека се има иницијатива од Јужноисточно планскиот регион на градоначалници и од ЗЕЛС, дека полека, но сигурно дека ќе се коригира членот 102. Тоа е само се уште во фаза на барање, но сепак дека ќе има промени е во најава. Членовите на управниот одбор потоа разговараа за изнаоѓање мерки и решенија како да се надмине актуелната состојба за истите да можат непречено и квалитетно да ја извршуваат својата информативна функција кон граѓаните.